Особено задоволство мој вечерашен гостин да биде поранешниот председател на Врховниот суд, Врховниот судија во пензија Дане Илиев. Добро вечер, прв пат сте во просториите на 1 ТВ и се надевам се чувствувате пријатно. Добро вечер, Гордана, добро вечер на вашите гледачи. Во вашето студио мора да се чувствувате пријатно и изворедно. Да, благодарам. Судија, по 40 години поминати во судството, во 2015 година заминавте во пенсија. Како од оваа дистанца, сега како пензионер, кој што верувам дека активно ги следи сите случувања поврзани со третата власт, ќе дадете оценка за судството? Каде сме? Каде е македонското судство? Па вака, Гордана. Тие години ме научија да објективно ги следам и објективно ги проценувам состојбите од првиот ден на моето вработување па до последниот ден. Оценката за македонско судство, ја кажав со една реченица во едно интервју од Весникот Фокус. Беше лошо, полошо, сега е најлошо. Така да во таа дефиниција може да најдете безбројни примери зашто е полошо. Зошто? Судството е... Барем неколку набрите причини. Лошо затоа што не функционира така како во уставот е замислено. Кашнувајќи посебна судска власт. Посебна судска власт, судиите судиите се избираат на неопределено време, мора да другите две власти работат во интерес на спроведување на уставот и законите, така да кога ќе гледате од тој аспект како функционира судството, почнувајќи од највисокиот суд па до основните судови, ќе видите дека тие се во распар. Нема, не постојат никаде во делот на правораздавањето, во делот на квалитетот на правораздавањето, а посебно во делот на заштита на правата и слободите на граѓаните. Сето тоа можете да го поврзете во еден амбиент кој што потекнува од највисокиот суд. А поустало... Тоа беше моето следно прашање. Зошто Врховниот суд не може да исполни својата функција? Тоа е врвот на судската власт. Па е вака. Во уставот, а вие добро знаете, само Врховниот суд се спомнува како суд. И тој е дефиниран, тој е дефиниран како највисок суд во Републиката и му е дадена задача да ја следи примената на законите, ово судската пракса и воедначување на таа пракса, како би имале еднаквост на сите пред законите, правата и слободите на граѓаните и така натаму. Ако тргнете од тоа, треба да заклучите дека во Врховниот суд мора да се избираат највисоки судии и најквалитетни, односно судии кои тежат во својата стручност, моралност, достоинство и така натаму. Од тоа што ви дефинирав, денешниот состав на судот нема. Во праксата го нема, не само сега, го нема и поназад. Го немало и поназад. Во делови, во еден период, некои делови да, некои делови не, но сега е тоа најпоизразено. Погледнете го составот, не функционира. Составот меѓу човечките односи нарушени. Составот на Врховниот суд покажува, па 90% се почетници, првпат се во Врховниот суд или се од основни судови во Врховен суд или се од судови управни или се од адвокатски канцеларии и така натаму, суди кои првпат се содружуваат со правораздавањето. Како гледате на тоа што цел кривичен совет е сега ставен на тапет заради некои своји одлуки и се бара оценка на неговата стручност и совесност? Па видите, тоа што претскав избор, кој е кривичниот совет на Врховен суд? Тие суди кои ќе соберете немате ни 5 дена кривично искуство. А замислите, за да бидете бранител, адвокат во предмети во кои е запретена 15 години затвор, мора да имате најмалку 5 години искуство по полагањето на испитот. А вие сега дозволувате највисоките судии да го немат ни тоа искуство. Па не можете од тоа да исцрпете правораздавање која ги задоволува основните постулати на праведност, законитост и така натаму. Ни се случи токму заради одлуките на Врховен суд, на Советот на Врховен суд, Сејат Кочан да избега во странство, потоа и двајца главни актери во преслушувањето, а и покрај тоа со месеци
најпрво Советот за факти, а сега Судскиот совет води постапка за нивна оценка. Очигледно нема да дочекаме овој Судски совет тоа да го направи, со оглед на тоа што во моментот заврши постапката за избор на членови. Дали ве чуди тоа што ниту еден од судиите не се јави на повторно на оглас? Па не ме чуди. Тие судии проживеа убав живот во Советот, добри плати, не замери се со никого, врши ги работите на тие што ги однесува таму, така да што има да ве чуди? На времето кога се сеќавам, кога се правеше новиот концепт на Судскиот совет, вие на повеќе јавни настапи предупредивте дека ќе се претвори во монстру. Се оствари ли тоа ваше предвидување? Тоа уште тога се оствари со членството на Министерот за правда, со право на глас и така натаму. Па, знаете, може да проверите колку судии се разрешени во тој период. Па ја знам, они пишува, во канцеларија му пишува представка на судијата, другиот ден го разрешува. И имаше предмети во кои се откри тоа, да речеме еден предмет со кој беше разрешен на судика од Берово. Председателот на судот со членот од Судскиот совет договарат како да се состои представката, како да се прави и судика да беше разрешен. Тоа е едини предмет во кој Врховниот суд ја уважил жалбата на судијата против одлуката на Судскиот совет. Кадијата суди? Та, оправдана е оценката дека монструмот беше роден. Никаква контрола, никој не одговара за ништо. Да, се вратиме на Судскиот совет. 2018 е прогласена за година на реформи во судството. Но никако тешко ни одат реформите. Како да одат кој членови за реформите се председател на Врховен суд, не знам кој друг судија од апелацијски судови и така натаму, направи едно тело кое... Во која насока очекувате дека ќе се одвиваат реформите во судството? Па сега, за сега нема насока. Тоа што се труби за стратегии, за реформи, тоа е само замачкување на така да речем, на очите на правниците дека ќе следи реформи. Реформите се тешка работа. Ја знам и сум често во делот после првите 96-та, по донесувањето на законот за судовите, после изборот на судиите и така натаму, како тешко идеше тоа. Сега се заговара со стратегијата депрофесионализација на членовите на Судскиот совет. Колку тоа ќе го реши? Па овој модел на Судски совет е с краја памета. Гледате сами со кого си имате работа. Тоа не функционира и не може да функционира. Добро. Тој модел не сум го поддржувал и тогаш, на тогашните што го креира тогашниот премиер и така натаму на неспомнено имиња, но ако не го смените моделот, вие ништо не сте направиле. Моделот е проблематичен. Па какви избори за членови на Судски совет? Тоа е све фарса. Па ја знам лично како се избра првиот Судски совет. Никаде не објавуваат ни гласови, никој ни кандидатура ово разлага, што ќе прави таму, кои ставови ќе ги зазема. Тоа не може да донесе на добро. Што според вас една квалитетна реформа треба да донесе? Една квалитетна реформа треба да донесе нов судски совет со нови правила. Изборот на членови на советот мора да оди на јавна сослушување на членовите, што ќе правите вие таму, како ќе повикување на одговорност, причини кога може да биде повикан на одговорност, кои ставови ќе ги зазема. Имате модели, имате, да речеме, словенски модел. Пола судиите од Врховен суд се членови на советот и се викаат судија-советник. Тие не идат на седница на советот со своји ставови, идат ставови на судството во Словенија. Според сегашното законско решение, членовите на судски совет немаат одговорност за своите лоши одлуки, меѓутоа, генерално така и со судиите. Дали судијата може да биде повикан на одговорност? И која е таа тенка линија меѓу она што велиме дека е слободно судиско убедување и злоупотреба на функцијата? Па линијата не е тенка, линијата е видлива. Ако е тенка, видлива е. Судијата мора и може да одговара за злоупотреби, односно за непостапување по закон. Да, меѓутоа специјалното јавно обвинителство се обиде да
повика на одговорност четворица судии од Управен суд, вашите колеги судии сметаа дека тоа е слободно судиско убедување. Тоа е тоа, судиското убедување нема блага врска со незаконитото постапување. Судиското убедување, конкретно кој ќе завршите расправата, мислите да гласате вака или онака, но процедурата и постапувањето на судијата мора да биде во рамките на законот. Ако вие, како судија, контактирате со, не знам, во избори со овој, со оној, примате вакви налози, примате вакви, тоа е ван закон. Колку ви изненади вас и дали воопшто ви изненади посебниот извештај на специјалното јавно обвинителство, кога за прв пат се посочени со име и презиме четворица судии, меѓу кои председателот на Врховниот суд Јован Вангеловски, кои што директно соработуваат со извршна, не соработуваат, туку злоупотребуваат, се па во изненади, функција на извршната власт. Изненади затоа што ги даат во извештај, ама со тој извештај го покриваат нивната одговорност друга. Немаат, а имаат доволно факти и докази да одат на одговорност за она што е правено од па дури од председателот на Врховниот суд, постојат некрунски докази и тој не ги оспори дека во одредени предмети интервенирал, барал. Да. Многу фама се крена околу АКМИС-от. Еве да. Вие сте биле да. Председател на суд. Во мое време тоа почна да се крира. Не, околу се нова година ќе помине една година од тој фамозен извештај кога беше посочено на злоупотреби. Ама еве и по една година имаме само еден осомничен, меѓутоа не и утврдена одговорност. Па не си ја работата институциите. Така? Во наше време немаше компјутери, немаше, но имаше тетрад. Шефот на кривичната писаница имаше тетрад. Судиите има рачен акмис, има бројка. И во тоа делење на предмети не доаѓаше председател да ги дели, тие си одеа како доаѓа ден за ден. И секој мораше да добие одреден број на предмети приближно исти по тежина. Ако некој добил два притвора, следниот суди исто мора да добие два притвора. Тоа не можело друго јаче да се спроведе. Тоа е АКМИС-от, наречен рачни или сегашно претворен во компјутер да. Кој може секој да го отвори судија, што не може секој. Во едно ваше интервју изјавивте, председателите на судовите не смеат да имаат допир со предметите. Така е. Дали ако така имаат, беше и во ваше време? Во моје време така. Постојат, не знам со колку луѓе сум работел, 15-16 години сум бил председател, не постои ни еден судија или службеник кој јас сум влегол и сум рекол за предмет. Дај го овој предмет или постапи вака. Тоа е најказниво. Сум бил во многу земји. Истото е искуство. Председател на суд со предмети, нонсенс е да се занимава и да доаѓа, да се интересира до каде е предметот, како е, да не тој судија, да промениме распоредот, па да оставиме овој нашиот судија и така. Тоа е вообичаена работа денеска во македонско судство. Да. Главниот проблем во реформата е закон за Врховен суд, со кој ќе се определи како се работи со Врховен суд, како се свикуваат седници, како се носат начални ставови, како се прави судската пракса и понатаму одговорноста на председателите на полиските суди. Па не може председател во неговиот мандат 10 пати да го менува распоредот. Тоа што значи ги мести предметите, ништо друго. Или председател кој дошол на работа у 3 сат савајле седе у канцеларија, а неговиот суд пун е луѓе кои преведуваат. Тоа е кривично дело. Нема потреба нешто од друго да кажа. Тоа е злоупотребата. Не знам што размислува тоа митисто, но покрај судската работа и судството, состојбата и во таа страна треба да се... Мислите ли дека многу тактизираат институциите? Ете, извешеот за АКМИС-от, рече си година дена е во обвинителството. Предмети за оценка на работата на судиите има во судскиот совет, а некако споро оди проветрувањето на судството, а велиме лошо ни е судството, има судии кои што учествуваат во монтирани судски процеси. Па, очекувате ли нешто да се промени во тој дел? Очекувам дека бара некој ќе собере храброст да покаже со прси или да собере храброст да се спакува неговите книги и да се замине, затоа што не знам кој морал го имат, кој е достоинство, луѓе, да може секој ден да ве прозиваат во делот на одговорноста за вакви работи
во судството, да гледате како државата пропаѓа во правниот дел, поготово во правораздавањето, и вие да седите на таа функција. Како тогаш еден судија ќе има кредибилитет при донесувањето на одлуките, ако секој ден е предмет на прозивки, ако за него се изнесуваат информации за неговиот морален лик? Па така, кога ќе се отвори тој? Знаете дека судството, по високите судови, работат 90% на нејавни седници. Вие како странка сте поднеле правен лек. Не ве изнесува, да речеме, во граѓанска постапка, па и во кривишна. Кога ќе се разгледува вашиот? Немате право да присуствувате. Се е затворено. Па вие да имате плика да дојдете во граѓанска постапка и пред Врховен суд и да слушате ревизија како се реферира, вие ќе побегнете на бит пазари, ќе се изгубите. Некако фокусот во последниве години е на кривичниот суд и на кривичните предмети. Предпоставувам дека ги следите судските процеси, да, поврзани со СЈ. Како е вашиот став околу тоа прашање? Па мојот став беше од почеток. Ја додека бев не давав и не бев пристаница да се направи еден суд во Македонија. Сега Македонија, поготово во борбата против корупцијата и ова што е судството, е сведена на 5 судии. Замислите, многу е лесно вие да 5 судии ги држите. Дали се ваши, не се ваши. Македонија има потреба од судови во кои секој суд ќе работи поред законот како стварно и местно надлежење. Не само Скопскиот суд да суди. Тоа е, а Скопскиот суд е сведен на 5 судии во овој дел од одговорноста на тешкиот криминал. Второ, не може да се прифати да се именуваат, избираат судии без степенот поминат. Знаете, не можете од доле на врвот. Тоа све го променија. Сега без искуство судат најтешки кривишни дела за организиран криминал. Ви спомнав прешка како е. Она академија треба да се преорганизира. Тоа е погрешен те. Да, старт, сметате дека и тоа треба да биде дел од реформите? Против тој концепт. Во старт, затоа што тој концепт гледав кај ќе доведе. Ќе доведе до тоа, да ви се јават кандидати со фалсификовани дипломи, да си поминат, да поминат. А еден огромен број, морам да ги спомнам, на стручни соработници, советници во судовите кои останаа, кои се квалитет ден денеска, судиите не можат со овој состав да мрне без нив. Сето тоа што пишуат... Се чини дека најголема неправда им беше направена на стручните соработници во управна материја што работеа, бидејќи се сеќавам во времето кога се формираше управниот суд. Меѓутоа, ќе ве вратам на нешто друго, на предметите на СЈ, деновиве многу се говори и поделени се мислењата околу и околу мандатот, меѓутоа и околу самите судски процеси. Бранителите на обвинетите во предметите во СЈ тврдат дека, не знам, судиите ја кршат процедурата со долготрајни судски рочишта. Може ли тоа да биде на некој начин процедуралните грешки да доведат до тоа виновниците да станат жртви? Може. Има судии кои намерно го прават тоа. Тоа не е од сега. Можете вие... Или да дојде до застарување на некој... Не до застарување. Да направите битни повреди на постапката, одна признаете дека пресудата нема да помине. Од тоа не носите никаква одговорност, вашата кариера не трпи, никој не ве преиспитува зашто е таа така од 2 и 2, но изворот на ова што кажувате на проблемот е во новиот закон за кривична постапка. Тој закон, од денесува, не влезе во суди на расправа. Иако по уставот таквите закони мораше обшта седница и гледа, не се гледаше. Сметате дека е потребно да се направи ревизија на казнената политика? Све треба да се прати. Ние и немавме лошо судство, треба да се врати истрагата во судовите. Сега е доминантен во истрагата јавниот обвинител. А знаете како е дефиниран јавниот обвинител во законот? Како орган. Не е ни првосуден орган, не е. А по уставот, во одредени права може да ви се ограничат само со одлука на суд. Сега јавниот обвинител врши увид на лице место, ви врши ова, ви врши ова. И претрупани се со предмети. Ама нема, тоа ја влегува во нова надлежност, неспремни.
Не можевме ние 600 суди да се справиме со одреден фонд. Добро, Австрија го тестираше моделот 10 години и не пременуваше на овој модел. Па, нема у Европа вако модел, нема. Хрватска зема, нашиот закон е препишан 90% од Хрватски, ама од Хрватскиот закон знаете колку одредби неуставни поништи Уставниот суд? 150 и нешто одредби ги поништи како неуставни. И Хрватскиот обвинител е дефиниран како правосуден орган. Да. А, тоа се огромни работи кои мора реформата да ги среди. После вториот дел, граѓанската постапка, граѓанските спорови, па таму е животот. Управните спорови. Управното судство и наут во Македонија. Врховен суд кога беше надлежен за управните спорови. Вие замислите, имате три степени. Имате одлука на старешината, односно министерството, прва степен, па имате комисија. Жалба комисија, па имате управен суд. Три степени. Што го нема никаде тростепена. Тоа не, нема никаде, па сме биле. Земено е италијанско, француско искуство, но не постои тако нешто. Имате тамо судови посебни, финансски суд посебен, не знам, здравствен суд посебен, пенски, се е тоа во мало пакување. Таму е ефикасноста, таму е знањето. Не е огромни судови направени. Првиот закон за управните судови дефинираше 19 судии. Ој видите сега колку е. Па не, сега и виш управен суд имаме. А таму е животот. Од раѓање, од изводот на родени до изводот на умрени, вие мора да поминете кроз управата. Управата одлучува за вашите права во голем број. Овие права од раѓање па се до смрт, да. Да. А, неминовна е таму. Таму е пред се потребна реформа. Ево ова што случи во Аеродром. Да. Не можело да се промени. По управата ги поништува собствените решенија. Собствени, тоа се поединечни управни решенија кои не се законити. Легуваме во финалето на нашиот разговор. Би сакала за крај две прашања. Првото би било, зошто Македонија има мала судска пракса на казнување и осуда на функционери од највисок ранг? И не случајно во извештајот на State Department-от принципот на неказневост беше ставен како главна забелешка за Македонија. Тоа е тоа што до сега збориме. 96-та година, мислам, кога се донесе првиот кривичен закон, тој си остана југословенски. Основата, содржината, сршта е југословенска, од бившата Југославија. А сакаме да земаме америчко искуство, амерички истраги, обвинител и така натаму, се тоа, но во казнената политика, изрекувањето на казните, ништо не сме променили. Вие имате кривичен закон кој предвидува казна од 3 месеци до година дена, да речеме, пример. А вие му изрекувате 3 месеци. А зашто до тога законот е? Ке му изречете казна 3 месеци до 3 години. Колку ќе издржи од 3 месеци до 3 години има судија, судијата ќе го следи, ќе види каков е издржување, што е и така натаму и ќе каже: "Да, ќе биде 5 месеци, 6 месеци, сега исполнето е". Имаше едно несрекно решение со законот за одмерување на казни. Тоа го донесоа овие претходници, стручњаците кои потекнува од Врховен суд, од обвинителство за организиран криминал, они ги шетаа по Америка, ги носеа по Европа и така натаму. Каде што ги претворија судиите во математичари да пресметува? Не, тоа го зема искуство, но тоа искуство непременливо е. Ни тамо не, јас сум бил во Америка, во 6 држави. Тоа што они го донесоа таму е отфрлено многу порано. Ама затоа добија кариери една председателка, еден судија на Страсбур и така натаму, и некои други кои ги опружува. И го донесува, а никој не го расправаше за тој закон. Тоа не е поминат ни судските седници и така натаму да има да судите се. Дали тоа останува и натаму еден од најголемите проблеми во судството, тоа што се носат закони во нивно име, а судиите и покрај тоа што учествуваат во работни групи, сепак пресудниот збор го има некој друг што е надвор од судството. Бил една комисија и друг пат више му се реков не. Тоа е само проформа комисија. Каков комисија? Ќе ви дојде професор, овој професор што кажал, тоа е тоа. А професорот не бил никога судија. И кога ќе го прашате дали ви се стресле ноги на плотот, не знае. Тоа теоријата и праксата се сосема различни работи. И не треба да се фетижира, да се дига на ниво дека тоа е над. Праксата е, покажува како тоа го прифаќаат граѓаните, кој ги штити нивните слободи и права, кој е одговорен за нештитењето. Сето тоа повлекува нешто друго. Судовите направивме здружение на судии кое требаше да биде носител на
до формување образование, до стручност, до издавање на списанија, сето тоа се постигна, доеда, тоа се укина, стана, ништо. Судија, за крај, едно, така, звучи малку како рекламно прашање, меѓутоа е многу суштинско. Правна држава и владење на правото, утопија или реалност? Па, може реалност ли да биде реалност? Мора да биде реалност. Мора да се направи држава. Ми мора да испаднеме од овој зачаран круг на неодговорност. Правна држава пред се е одговорност. Демократијата е пред се одговорност, потоа се правата. Ние не можеме да трпиме судија кој се јавува на телефон дека работи уште од ДБК и денеска е судија. Што чекат? Сите некако тоа ги прозиваат, ги повикуваат судиите да бидат одважни, да се охрабрат. Не е ли тоа во самата суштина на судиската функција да бидат храбри? Да, ама не сакат да се одважат, затоа што има добра плата, добро ситуирани, добро направени. Има грб. Они кои ги предлагат и кои бират, викаат, ти само терај, ние стоиме за тебе. И сега вие како ќе го пробиете тој? Како судиите да судат во име на граѓаните и заради граѓаните, а не заради политички епики? Па и тоа кога се промени, беше во име на народот, па го промени во име на граѓаните, ама не кажа кои граѓани, повлече одреден степен на пат на судството. Се има своја. Не можете да менувате во судството. Судството као власт е нај, како да кажем, реакционерна, не променлива, не трпи промени. Најконзервативна е, да речем. Велат заедно со црквата се најконзервативните средини. Ама имате примери, може да прочитате и литература, и филмови, и вистински случај, дека тоа е таха. Не можете вие секој ден, па судиите не знам што да прават, не можете вие да се утепате, да пратите, ако собраните во еден ден ми донесе 100 закони. А законите се такви какви судиите ги применуват. Како се напишени, како се применуват и толку од судиите, други нема. Да. Верувате ли ти вие во македонските суди? Има ли квалитетни суди? Има и квалитетни суди, има и квалитетни адвокати, има и квалитетни обвинители, само фали реформа, водство и да се состојбата со право раздавањето доведе на ниво. Али основен услов е ово е што донесува судството, мора да бидат повикани на одговорност. Без одговорност и идните нема ништо да направат. Не можете вие да трпите без одговорност член на судски совет, председател на судски совет, председател на врховен суд, судија на врховен суд, кој и врапците знаат дека не работи по закон. Ако тоа помине таха, тогаш нема ни идните генерации да дојдат до она посакувано ниво на правна држава. Правни држави, државите, знаете, се класифицираат. Либерална држава, социјална држава и држава на благосостојба. Тие се три типа на држави во светот. Така да ние мора да се приближиме до една од бар пристојни правни држави. Судија Илиев, навистина ми беше задоволство што бевте мој гостин. Се надевам дека во некоја друга прилика ќе имаме повеќе простор и повеќе време за разговор. А ја сега ми беше задоволство и се надам дека ако можам да потикнам некои од судиите да почнат да се одважуваат да она што е нивна задача и нивно достоинство во вршење на функцијата во прават така како што законот. А сега вниманието